На светскиот ден за сеќавање на жртвите во сообраќајни несреќи во општините во Кочанската Котлина не се одржаа позначајни активности од страна на здруженијата или институциите кои третираат оваа проблематика. Додека во некои градови во државата низ разни манифестации се потекнуваше размислување и действување во оваа насока, некаде на пример со делење брошури на пешаци и други учесници во сообраќајот, во микрорегионот се тоа беше речиси подзаборавено. Годинава практично се сведе на активностите на основците во понекое основно училиште. Во основа одбележувањето на светскиот ден на жртвите во сообраќајни несреќи е можност да се актуализира бројката од 18 жртви на патиштата во источниот дел на државата, евидентирани во последните 11 месеци од годинава, и при тоа да се констатира дека овој број е помал во однос на претходните години, меѓутоа сепак е алармантен, бидејќи главно се работи за млади луѓе. Истражувањата кои се причините за сообраќајките со смртни последици најчесто се по голема брзина од препишаната со патната сигнализација, употреба на алкохол, користење на мобилни телефони додека се вози и други недозволени действија за време на управување со возилата. Освен тоа, младите најчесто скапо го плаќаат на искуството со управување брзи возила кои ги преплавуваат патиштата во државата, од кои дел не се соодветни за нивните перформанси. За Кочански прилики битно е да се истакне дека се преземаат превентивни мерки од аспект на оградување на пешачки патеки во близина на училиштата, дека се поставени така наречени лежачки полицајци, односно препреки, но впечаток е дека секогаш може повеќе и подобро, односно од аспект на едукација, особено од аспект на едукација на младите.